Алло, да, ово е Баро Комајсмедно, да. Шо? Погребално друштво вече сон? Неве, неве, неве другарче, Комајсмедно, бар, кафе бар, Комајсмедно. Шо? Умрени? Ами не му умрени, бе, другарче, рано е уште, рано е. Сандак има, има сандак, има. Але таа е за длабоко мразнење, тај не е за мртовци сандак, бе. Фрижидерието сандак, не е за умрени. Абе, глуп, прави разлика. Ово е бар, а тоа другото кажеш со умрените е капела. А ти, будал туше, са бајле оваја да кам измени духови, капели. Ово мора да е жена ми. Познавам ја под звонење. Здраво, женче, шо праеш? Добар сум, добар сум. Цвеќе? Не. Жими, мајка, ја не сум ти пракјал цвеќе. Не, жими се, жими се, не сум ти пракјал цвеќе. Не, бе. Не знам, ти си провери. Ти си провери кој е. Ајде, ајде, срце, чао, чао, ќе се видуваме. Е, цвеќе, јасно тебе, цвеќе. Сега ќе си се на шминка, ќе си се на пудре и ќе си фанеш трафта на некаде. Да, комај сме едно бар, добар ден. А, вие ли сте од погребалното? Е, чек, чек, чекај, чекај, јас да ти кажам, чекај. Слушај бе, другарче ти, шо не си ги собирате вие тоа мртовците, а не тука на мене да ми се јавуваат бе? На мене ми се јавуваат бе, шо јас со мртовци бе, ово е бар бе, не е погребално. А чека да те прашам, чекај, чекај, чекај се, не се нервија, шо ја не сам нервозен, само ти си. А кој умрел бе? Кој? Ти плашанкер. Епа, ај. Нека му е лесна земјата. Ајде, е, нека му е, нека му е. Ајде. Ај. Ај, ви са ненормални, бе. Дека ти плашанкер умре. То са бајна. Thank you.